почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Поразителни се објавените резултати од анкетата на невладините организации, дел од платформата Граѓанска демократија, која што се однесува на масовното иселување на младите од Македонија. Според резултатите, 79% од младите би сакале да се иселат од Македонија, а дури 82,4% од испитаниците се изјасниле дека егзистенцијата е главна причина за масовното иселување на младите. Оваа анкета само го потврдува она што младите во Македонија многу добро го знаат. Промашените економски политики на власта во заминување, невработеноста, сиромаштијата и криминалното владеење во изминативе 10 години го предизвикаа најболниот егзодус на младата популација. Тоа е потврдено и во меѓународните извештаи. Поради погрешните deal-oriented политики на Никола Груевски, 626.312 граѓани си заминале од Македонија, пред се млади, образовани луѓе, според извештаите на Светска банка. Македонија, како резултат на владеењето на поранешниот премиер Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ, стана редок негативен пример во светот. Но заврши времето на Никола Груевски, а завршува и времето на ВМРО-ДПМНЕ. Младите знаат, СДСМ има знаење, има решенија во програмата за проблемите на младите луѓе. Помагање на приватниот сектор за вработување, поттикнување на самовработување за младите, поддршка на бизнис инкубатори за нови работни места на младите, се само дел од решенијата што ќе ги спроведе новата влада на СДСМ. Ќе ги задржиме младите овде во Македонија, да работат и да ја градат својата иднина дома. Ви благодарам.